Кратки најави за денешното издание на Дневникот. Касарната станува лидер во овозможување на простор за развивање на иновативни идеи на младите. Одржана 11-тата меѓународна конференција Охрид Водици 2023. Се е подготвено за утрешното празнување на Богојавление. Втора шанса за дооформување на средното образование за невработени лица. Мрестот на пастрмката, исконски ритуал снимен од дуркачите на клубот Амфора. Со содржините во Дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес времето умерено облачено и нестабилно, со слаби локални врнежи од дожд, ветровито и топло за овој период од годината. Максималната дневна температура 12 степени, во текот на ноќта умерено облачно, ветровито и топло. Во четврток на Дапенинскиот и Балканскиот полуостров циклонска маса која ќе донесе нестабилно време над Европа, врнежи од дожд и ветровито време, а на планините снег. Врнежи од дожд локално се очекуваат на запад, на исток од Европа и североисток каде ќе има и снег. Во останатите делови од стариот континент стабилно време со зголемена облачност. На Балканскиот полуостров во четврток умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, на рицко-планинските предели и планините снег, на бојужните делови од Балканот сончево со локална облачност, максималните дневни температури од плюс 2 до 18 степени Целзиусов. Утре во Македонија времето умерено облачно и нестабилно, кај има врнежи од дожд, проследени со ветерно, ќе биде релативно топло. Доцна попладне во вечерта врнежите ќе бидат пообилни, над 1400 метри врнежи од снег ќе дува засилен југоисточен и југозападен ветер со брзини до 35 км на час. Минималните температури од 2 до 11, максималните од 8 до 18 степени во Македонија. Во Охрид во четврток облачно време со врнежи од дожд, ветровито и топло, следува засилен југозападен ветер. Минималната 6, максималната дневна 12. Во петок облачно време со врнежи од дожд и дневна температура до 7 степени, во сабота и недела умерено облачно време со врнежи од дожд, снег, ветровито и свежо. Минималната 0, односно минус 2, пак максималната дневна 5, односно 6 степени. Ресторан Далга. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од стоте различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Охрид треба да биде град кој ќе нуди можности и вработување за младите.
Касарната станува лидер во овозможување простор за развивање иновативни идеи. Локалните власти, младите и бизнис секторот преку заедничка соработка можат овој центар да го направат успешна приказна, вели Дејвид Гир, амбасадорот на Европската унија во земјава. Тој потенцира дека му е мило што финансиски ја поддржале физибилити студијата со која ќе се утврди на кој начин ќе се развива просторот кај касарната. Делегација од Европската унија, составена од 21 амбасадор на држави членки, а предводена од шефот на делегацијата на Европска унија во Република Македонија, Дејвид Гир беше во посета на Охрид. Како дел од агендата беше посетена и касарна хаб. Преку соработка на локалните власти, младите и бизнис секторот, Охрид може да стане развоен центар и да понуди многу повеќе, а исто така и да биде град што ќе има можност за живот, вели амбасадорот Гир. And in particular we've been funding a feasibility. Има многу луѓе во градот, има многу луѓе во земјата, особено млади луѓе кои што имаат одлични идеи за тоа како може да сето ова да стане поконкурентно, да се отворат повеќе работни места и сакаме да им дадеме простор да ги развијат и реализираат тие идеи. И особено ни е мило што ќе можеме да финансираме финансиски да поддржиме feasibility студија со која што ќе се утврди на кој начин ова прекрасно место може да им се најде, да им даде услуги, да им пружи можности на граѓаните. Гир потенцира дека многу е важно да се сослуша локалното население, кое е најдобро запознаено со своето обкружување и може да даде најдобри насоки како овој простор може да се искористи на најдобар начин. И навистина се надеваме дека локалните власти заедно со граѓанското општество, заедно со бизнисите и секако заедно со младите луѓе заеднички ќе соработуваат, ќе се спојат за овој центар да го направат навистина успешна приказна. Амбасадорите при денешната посета на Охрид се сретна и со градоначалникот Кирил Пецаков, кој ги запозна со тековните и идните проекти кои би можеле да бидат поддржани од нивна страна. Исто така, шефовите на мисиите на Европската унија ги посетија и Националниот парк Галичица и Планинската спасителна служба на Црвениот крст. Република Македонија за прв пат ќе воспостави регионални системи за управување со цврст отпад по европски стандарди. Средствата ги обезбери Министерството за финансии, а проектот ќе се имплементира преку Министерството за животна средина и просторно планирање. Република Македонија за прв пат ќе воспостави Европски систем за управување со цврст отпад. За реализација на овој проект, Министерот за финансии Фатмир Бесими и Министерот за животна средина и просторно планирање Насер Нуредини подпишаа договори со Европската банка за обнова и развој. Средствата се обезбедени од ЕБОР, Европската унија, Швајцарскиот државен секретаријат за економски прашања и Шведската агенција за меѓународна соработка за развој. Со овие договори владата обезбедува 55 милиони евра заем по поволни услови од ЕБОР. Дополнително од Европската унија е обезбеден грант од 24,8 милиони евра, приближно 9 милиони евра грант од Швајцарскиот државен секретаријат за економски прашања и дополнително 1 милион евра од Шведската агенција за меѓународна соработка за развој. Средствата ќе се искористат за воспоставување регионални системи за управување со отпад по европски стандарди, изјави министерот за финансии Фатмир Бесими. Новиот пристап ќе овозможи имплементација на подобро собирање, транспортирање и депонирање на отпадот и изградба на санитарни депонии во согласност со националното и законодавството на Европската унија за депонии. Инвестицијата опфаќа и набавки на контејнери за комунален отпад и набавка на возила за собирање комунален отпад. Дополнително ќе работим и на развивање навики и подигање на свеста кај населението за селекцијата на отпадот и придобивките што ги имаат од тој процес, вели министерот за животна средина и просторно планирање Насер Нуредини. Ќе бидат опфатени југоисточниот, вардарскиот, пелагонискиот, југозападниот и полошкиот регион. Со ова министерството за финансии и министерството за животна средина и просторно планирање ќе направат значајна промена во управувањето со цврстиот отпад. Во пресрет на Богојавление по 11-ти пат се одржа Меѓународната конференција Охрид Водици 2023. 50 на светски научници дискутираа на теми кои се предизвик во современото општество. Фокусот е на глобалните трендови и предизвици поврзани со идентитетите, културното наследство, животната средина, креативните заедници, туризмот и одржливиот локален и регионален развој.
По 11. пат се одржа меѓународната научна конференција Охрид Водици 2023. Фокусот на годинешната тема е ставен на глобалните трендови и предизвици поврзани со идентитетите, културното наследство, животната средина, креативните заедници, туризмот и одржливиот локален и регионален развој. Конференцијата ја отвори председателот на програмскиот комитет доктор Рубин Земон, кој се осврна на предизвиците со кои се соочува со променото општество. Покрај новите кризи во економијата, предизвици има и во културното наследство, медиумите, животната средина, а се отвараат нови прашања за кои се сметаше дека се затворени во минатото, кажа меѓу другото председателот на програмскиот комитет доктор Рубин Земон. Некои идентитетите се дегираат, некои барат подобра афирмација, а во јавниот живот се појавуваат и нови идентитети. Очигледно е дека прашањето идентитетот е многу важно, особено ако се има у предвид дека во современиот свет тоа е еден од најмобилизаните фактори. Фатмир Битичи, заменик председателот на македонската влада, задолжен за економски прашања, координација на економските ресори и инвестиции, имаше обраќање пред присутните учесници на конференцијата. Меѓу другото, Битичи напомина дека модерните општества се соочуваат со многу компримитирачки предизвици. Тие бараат прилагодување во повеќе сектори, како што се заедничко действување и партнерски однос на сите за економскиот развој, заштита на животната средина, грижа за човековите права, се осврна и на феноменот глобализација. Но оно што јас го гледам во глобализацијата не е закана од искоренување на јасното јас, туку шанса за соработка меѓу народите, за познавање, толеранција и промоција на исклучителната единственост на секој еден. Шанса да се запознаеме, а со тоа и да се почитуваме. Затоа мораме да продолжиме да работиме за нашето едно општество, во чија основа е токму тоа. Искрена намера да го запознаеме и цениме другиот и да создадеме безбеден простор за да бидеме своји и да добиеме шанса како што посакуваме за себе. Само така, вистински, ќе го кокреираме нашето едно општество за сите. Замени градоначалникот на Охрид Перчо Божиновски им посака пријатен престој на учесниците на конференцијата Охрид Водици 2023. Културното наследство со кое располагаме е наш потенцијал за локален, регионален и национален туристички развој. Во однос на идентитетот, Божиновски истакна дека тоа е наш код и света содржина, кои не треба да се допратменуваат ни да се разговара за такви можности. А нашиот македонски јазик, култура и традиции се тие кои нас не определуваат како македонци. Преку дебатата вие ќе ја разоткриете поврзаноста помеѓу културното наследство и туризмот. Валоризацијата на културното наследство има за цел согледување на моменталната состојба и потенцијалот за формирање квалитетен, автентичен туристички производ, кој успешно ќе се промовира на пазарот. Република Македонија изобилува со голем број блага кои се дел од културното наследство кои водат корени уште од античко време, а секое од нив има собствена историја и културно значење. Меѓународната научна конференција Охрид Водици 2023 е во организација на Центарот за напредни истражувања во партнерство со МИРА, социјалната организација за поддршка на проучувањето на културното наследство од Баку, Азербејџан, Универзитетот Айдин Аднан Мендерес од Турција, како и списанието журнал за глобални процеси од Мајами САД. На конференцијата се пријавени 49 трудови и презентации од 58 учесници од 11 земји. Се е подготвено за утрешното празнување на Богојавление Водици во Охрид. Од вечерва медицинските тимови на Црвениот крст од Охрид вршат основни здравствени прегледи на лицата кои ќе скокаат по Светиот крст. За безбедноста на капачите ќе се грижат неколку тимови на спасители на вода, кои ќе бидат распоредени долж градското пристаниште и во спасителни чамци во вода, нуркачки тимови и медицински тимови за окажување прва помош со амбуланско возило. Од вечерва медицинските тимови на Црвениот крст Охрид вршат основни здравствени прегледи на лицата кои ќе скокаат по Светиот крст утре.
Температурата на водата во Охридското езеро изнесува 9 степени, токму затоа од Црвениот крст апелираат капачите да бидат исклучително предпазливи. Според прогнозите ќе има и релативно ниска температура на воздухот околу 9 степени, а ќе дува силен југозападен ветер со брзина од околу 9 метри во секунда. Апелот е да не влегуваат во вода доколку чувствуваат слабост или било каков здравствен проблем, да не конзумираат алкохол пред влегување во вода, само топли безалкохолни напитоци. Оние што ќе влегуваат во вода да не се задржуваат подолго од 3 минути. Апелираме до сите оние кои што ќе влегуваат во водите на Охридското езеро пред се да ја проверат својата здравствена состојба, доколку не се здрави, доколку чувствуваат некоја слабост, да не влегуваат во водите на Охридското езеро, доколку влегуваат, тоа да го направат со обувки, да не конзумираат никако алкохол пред влегување ни после, секако да имаат топла сува облека по излегувањето од водата од Охридското езеро. За безбедноста на капачите утре ќе се грижат неколку тимови на спасители на вода кои ќе бидат распоредени до ушградското пристаниште во спасителни чамци во вода. Нуркачки тимови, како и медицински тимови за окажување прва помош со амбулантско возило, помогнати со медицински тим на итната медицинска помош со амбулантно возило. Ќе имаме 4 екипи на спасители на вода, тоа е негде околу 12 спасители и 5 медицински тимови, околу 15 медицински лица кои што се ќе се грижат за безбедноста, со 2 амбулански возила на Црвениот крст и една екипа од итната медицинска помош од Здравствениот дом од Охрид со едно амбулантско возило. Утре во 10 часот ќе се случи свечениот чин на осветување на водите на Охридското езеро. За празникот по појавление водици во Охрид се случува најмасовната црковнонародна манифестација во земјава. Стотици капачи и илјадници верници ќе бидат на градското пристаниште. Традиционално и оваа година на самиот ден водици, Обштинската организација на Црвениот крст од нашиот град организира крводарителна акција оваа година насловена под мотото «Една капка може да промени се». И поради тоа, и поради голем број на други активности кои што Обштинската организација на Црвениот крст од нашиот град ќе ги спроведе на самиот ден водици и на денот на рибарите, мој гостин во дневникот на ТВМ телевизија Сашо Точков, председател на Обштинската организација на Црвениот крст од нашиот град. Добре ми дојдовте. Како сте? Добре, ја најавивме крводарителната акција, докаде се подготовките, ништо повеќе околу самава акција? Да, акцијата ќе започне утре во 9 часот, значи на 19 јануари во 9 часот и ќе трае до 15 часот во Центарот за култура Григор Палиќев. Традиционално секоја година и истото мото гледаме да го држиме, значи една капка може да промени се и на вистина може да промени многу животи во позитивен контекст и во позитивна смисла. Екипите се подготвени, ќе бидат 2 екипи, ќе нема чекање на вистина, затоа што 6 креветчиња ќе има во едно дарување, 6 крводарители ќе можат одеднаш да даруваат крв, 5 до 10 минути е дарувањето крв. Екипите се подготвени, спремни, нашата логистика, волонтерите, се она што е потребно околу крводарителската акција е подготвено, така да утре ги поканувам сите хумани наши сограѓани и гости секако да бидат дел од оваа хуманитарна акција, крводарителска акција и да спасат нечиј живот. Една ретроспектива мала која ќе се сетиме на минативе години. Колку единици се собираат и колку се кокав е бенефитот од ваквиве крводарителни акции? Ако ми дозволите, ќе се вратам на многу поодамна, значи пред десетина години, кога уште беше стариот систем за дарување крв, односно собирање на крвни единици, односно трансфузиолошкиот систем во целава држава, тогаш крводарителските акции беа во тенди, односно во шатори на просторот кај капетанија. Тогаш имавме преку 120 единици крв, значи секоја година стандардно. Ова и минатите години, кога се префаливме во затворен простор малку подалеку, и тоа го направивме заради стандардите кои што ги практикуваат и кои што мораме да ги почитуваме, а се наметнати од страна на Институтот за трансфузионална медицина, околу 60 до 70 единици крв имаме. Значи, на пола е помалу бројката, но секоја капка и секоја единица крв е добре дојдена и секоја крв единица се користи за
пациентите кои што се во здравствените установи во Охрид и во Скопје, секако наши луѓе се лечат и во Скопје, така да каде што има потреба. Апсолутно, онамо каде што е најпотребно, со короната имавме навистина мал недостаток на крвни единици, mm-hmm. тогаш малку поинаку ги организиравме крводарителските акции, но сега е се тоа како што било по старо, така да без никаков страв ќе се превземат сите мерки кои што се потребни за безбедност на крводарителите. Ги поканувам сите да бидат дел од оваа хуманација. Така. Кога станува збор за одбележувањето на Водици, претпоставувам дека и вие како и сите ние останатите кои го славиме празникот, гледаме во небото какво ќе биде времето. На вчерашниот координативен состанок во локалната самоуправа имаше некоја најава дека доколку продолжи овај ветар кој што дува, дека ќе има некои измени, ќе се фрла светиот крст од бродовите од Армада и од Македонија, ќе ви ги усложни работите? Да, секако, значи временските услови се битен фактор. Не сме имале наназад години некои поголеми проблеми оваа година, како што е и денес времето со силен ветар, утре ќе биде уште посилен, ќе имаме и врнежи. До 35 км на јагува. Така, и појако. Значи, утре имаме околу 14 метри во секунда, значи преку 50 км на час ќе биде ветарот во тој период кога ќе се фрла крстот. Но како и да е, гледаме да ги превземе сите потребни мерки и активности за безбедно влегување на капачите во вода. Тоа е приоритетот, секако дека сите оние кои што ќе дојдат на оваа манифестација, ќе бидат згрижени медицински од страна на екипите кои што ги имаме тамо. Но она што е важно, делот кој што секоја година го користиме за осветување на водите, односно за фрлање на крстот, ќе гледаме и ова година истиот тој простор да се искористи. Дали ќе се фрли од пловен објект или од колцето, е небитно, но битно е оној безбеден простор, подлабок простор, каде што се фрла крстот, значи негде 20-тина до 30 метри од колцето према север, према североисток. Значи тој дел, повторно, ќе гледаме да биде запазен и покрај силните бранови кои што силниот ветар и големите бранови кои што се најавуваат. Затоа што е заштитен, претпоставувам, тој дел од пристаниште. Така е, така е. Тој дел е заштитен и помали се брановите и се надевам дека навистина нема да имаме проблеми, затоа и апелирам до сите оние кои што ќе влегуваат во водите да се подготват соодветно. Водата е за 2 степени потопла од минатата година, 9 степени е. Меѓутоа ветарот е. Така, ветарот е проблем, бранови ќе имаме, тоа е проблематично. Сите кои што сакаат да влезат, да скокаат по крстот пред се, нека ја проверат својата здравствена состојба, ќе имаме прегледи кои што започнуваат. Е, за тие прегледи имавте, излеговте и со сет од самиот почеток на оваа недела, излеговте со сет на препораки на што треба да внимаваат, посебно оние кои што влегуваат во езерските води. Така е. И се придржуваме на тоа и постојано може да сме и досадни кои што, со повторувањето, но сепак битно е да стигне до секој оној кој што се грижи за себе и треба да се грижи за себе, тоа е да си е проверат здравствената состојба. Основни здравствени прегледи ќе бидат вршени помеѓу ресторанот Чун и Капетанија на пунктот на црвениот крст во амбуланско возило и секако во утредента да сите облечат обувки ако влегуваат во вода, да имаат топла облека од кога ќе излезат и да не конзумираат алкохол. Значи, да не конзумираат алкохол пред влегувањето во вода. Подобро е да се напијат чај, топол чај или некои безалкохолни напитоци, но алкохол е навистина контраиндициран со вакви состојби и влегување во ладна вода. Исто така, многу е важно да се придржуваат до онаа траса, онаа рута која што ова година заради големите бранови нема да биде обележена, но се знае секоја година од колцето негде 20 до 30 метра на север. Значи, тој дел ќе биде сконцентриран и на тој дел да внимаваат сите кои што ќе влегуваат, да не се шират понатака, да не скокаат од некои пловни објекти, затоа што навистина на дното, на дното од пристаништето на источниот дел имаме железни шипки, железни остатоци кои што не можат да се извадат, стојат тука. Апелирам и предупредувам така, да се внимава на тој, повреди, може на тој да дел. Да. Пред да упатите уште еднаш апел за сите оние кои што влегуваат, за сите оние кои што сакат и да влезат чисто во самата вода,
За сите оние кои што ќе се грижат за безбедноста, колкава е екипата на спасувачи, сите оние кои што утре ќе имаат полни раце работа. Да, како што и кажавте вие, временските прилики се многу битни, према временските прилики ги одредуваме и начинот на заштита, начинот на активностите на спасителите. Спасители на вода ќе имаме 4 тимови, кои што ќе бидат распоредени, сега сме фокусирани повеќе во вода, значи во вода, ќе бидат секако и во Чамец, но и во вода, дел од спасителите ќе бидат заедно со нуркачките тимови, за да можат да интервенираат што поефикасно доколку има потреба, но ќе биде и еден спасителен чамец за да може да се транспортира доколку има потреба некој од луѓето кои што ќе влезат. Исто така е битно да се каже дека делот пред капетанија, кој што обично се користи за публиката, тој дел ќе според временските услови кои што се најавени, силниот ветар, тука ќе има удари од брани, ќе прска, не ќе можна тука да се застане, така да улицата ќе биде затворена, нема да има сообраќај, ќе мора луѓето да се повлечат понастрана и само да ги следат оние огради, односно препораки, насоки на движење кои што ќе се утре веќе поставени и така да се движат, да бидиме достоинствени, навистина да го честуваме онај празник онака како што ни доликува на православни христијани. И секако уште еден апел да до сите оние кои што сакаат да влезат во водите, да доколку имаат некои здравствени проблеми, доколку чувствуваат слабост, да не го прават тоа, доволно и после, кога ќе се осветат водите, да се наквасат, да се измијат, значи нема потреба од ризикување по здравието на сите кои што сакаат да влезат во водите. Мирим Јасанова, ви се заблагодарам за гостувањето во Дневникот на ТВМ, да ви посакам утре успешна работа и да ви посакам да немате проблеми. Ви благодарам. Ние продолжуваме понатака со Дневникот почитувани гледачи од јавното предпријатие Билјанини извори од нашиот град да ни информираат дека по повод водици утре 19 јануари јавниот градски паркинг со кој стопанисува предпријатието ќе биде бесплатен за сите корисници, но ќе биде забрането паркирање на возила на улицата Македонски просветители од Вајкики до площадот Свети Климент Охридски. Втора шанса за дооформување на средното образование за невработените лица. Пилот програма на Агенцијата за вработување на Република Македонија. Втора шанса за завршување на средно стручно образование станува збор за програма која се спроведува во рамки на ИПА проектот Активација на ранливи групи на пазарот на трудот, финансиран од Европската Унија, спроведен од Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија. Преку втора шанса, 200 граѓани од земјава ќе имаат можност да го завршат своето средно стручно образование. Оваа програма ќе се спроведе од страна на средни стручни училишта за следните струки: машинска, електротехничка, угостителска и градежна. Во тек е отворениот оглас за пријавување се до исполнување на предвидениот опфат од 200 учесници. Може да се пријават невработени лица кои немаат завршено средно стручно образование и спаѓаат во ранливите целни групи на проектот. Корисници на гарантирана минимална помош, млади лица до 29 години, роми, жени, лица со попреченост и долгорочно невработени лица со повеќе од 12 месеци во евиденција. Заинтересираните кандидати треба во најкраток можен рок да се пријават во центрите за вработување каде редовно се евидентираат како невработени лица. Поднесувањето на пријавите може да го направат секој работен ден од 8 до 14 часот, а повеќе детални информации може да добијат во работните клубови на 30 центри за вработување на Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија. Телефон за контакт 02-3111-850 и веб страната www.av.gov.mk, како и од ИПА канцеларијата на ИПА maimuncheavarama.gov.mk. Мрестот на пастрнката во Охридското езеро, исконски ритуал, снимен од нуркачите на нуркачкиот центар Амфора од Охрид. Десетина години во периодот од почетокот на декември до крајот на февруари, секоја вечер нуркачите од нуркачкиот центар Амфора го следат мрестот на Охридската пастрнка. Овој исконски ритуал кој се поврзува со самото настанување на езерото е привилегија за нуркачите од Амфора. Тие пред мрестот ги чистат местата од цврст отпат и нечистоти на длабочина од 2 до 40 метри, за да можат пастрмките на чист терен да ја положат играта. Воедно ги пратат навиките на пастрмките и ги документираат со подводни фотографии и видеоматериал, а со единствена цел – заштита на популацијата на Охридската пастрмка. Следуваат вестите од светот. Немалку 16 лица, меѓу кои министерот за внатрешни работи на Украина,
загинаа при уривање на хеликоптер во градот Бровари во Киевската област. Утрово на 18 јануари во Бровари се урна хеликоптер на Државната служба за вонредни состојби како последица на авионската несреќа. Загине раководството на Министерството за внатрешни работи, министерот, првиот заменик министер и државниот секретар. Се знае дека вкупно загинали 16 лица, од кои две деца, од нив 9 биле во хеликоптерот, информира шефот на Националната полиција на Украина. Тој додаде дека 22 повредени се во болница, од кои 10 се деца, а сите специализирани единици работат на лице место. Увидот на местото на наста на теготек. Европската Унија ќе го промени своето законодавство поради недостиг на лекови со кои се соочи при невообичаено рано ширење на заразните болести, најави денес во Европскиот парламент еврокомесарката за здравство Стела Кирикиадес. Земјите од ЕУ се соочуваат со нагло зголемување на побарувачката за лекови поради ширење на респираторните инфекции, а фармацевските индустрии немаат доволен производствен капацитет, изјави Кирикиадес на седницата на Европскиот парламент во Страсбур. Европската агенција за лекови претходно објави дека 26 европски земји пријавиле недостиг на антибиотици. Затоа Кирикиадес во дискусијата со европратениците најави дека комисијата планира да представи предлог за стратегија за обезбедување на производство на лекови во март. Стратегијата ќе вклучува предлог за ревидирање на законодавството за фармацевски производи и други мерки за брзо зголемување на производството и сите пациенти може да ги добијат потребните лекови по пристапни цени, изјави комесарот на Европската комисија за здравство. Кирикиадес додаде дека ХЕРА, тело на Европската унија за здравствени кризи формирано за време на пандемијата од COVID-19 може да набавува лекови и медицински материјали во име на земји членки. Во дебатата неколку европратеници предупредија дека преместувањето на производството на лекови во трети земја подкопува безбедноста на снабдувањето во ЕУ. Белата куќа синоќа соопшти дека ќе действува со добра волја. Во врска со истрагите на надзорниот комитет на представничкиот дом за несоодветно чување на доверливите документи во домот на канцеларијата во невладиниот think tank на претседателот Џо Бајден. Советник на претседателот за време на викендот изјави дека уште 5 доверливи страници биле пронајдени во домот на претседателот во градот Вилмингтон во сојузната држава Делавер и потврдил дека тие веднаш биле предадени на Министерството за правда. Соработниците на претседателот претходно пронајдоа нов куп доверливи документи во неговата резиденција и тинк-тенкот во Вашингтон, каде имаше канцеларија додека беше подпредседател во администрацијата на Барак Обама. Најстарата жителка на планетата, француската чесна сестра Андресо Мирјанско име Лусил Рандон, почина во сон синоќа на 118 годишна возраст. Од 26 април 2022-та сестрата Андре од страна геронтолошката истражувачка група Gerontology Research Group беше призната за најстарата личност на светот по смртта на тогаш 119 годишната јапонка Канета Наке. Лусил Рандон или сестра Андре, име кое што го земела во 44-та година од минатиот век кога пристапила на католичкото добротворно сестринство, е родена на 11 февруари 1904-та во текот на 2022-та била позитивна, но го преживеала коронавирусот. Рандон во младоста работела како гувернанта, се крстила на 26 години, на 41 станала калуѓерка и работела 28 години во болница во Виши, каде им помагала на сираците и постарите лица. Во 1979-та стапила во служба во манастирот во Сабој, во 2009-та живеела во дом за стари лица во Тулон. Велат дека работата убива, а мене работата целото време ми помагаше да живеам. Работев до својата 108 година, изјави сестра Андраде во разговор за медиумите минатата 2022 година, кога и официјално беше прогласена за најстарата личност на светот. Ова е се во првото издание на Дневникот. Ви благодарам за довербата. Пријатно!